кој е вашиот став сега? Колку побрзо се решат клучните политички прашања пред кои сега е исправена државата, толку ќе биде подобро за економијата, порачуваат од Светска банка. Велат таа значајно закрепна по стагнацијата во 2017 и сега се гледаат позитивни движења. Се очекува годинава земјава да ја заврши со раст од 2,5%, воден главно од приватните инвестиции и потрошувачката. До 2020 тој би достигнал 3,2%. Но можните предвремени парламентарни избори носат прашалници, тие ќе го забават реформскиот процес и негативно ќе влијаат врз економскиот раст. Тие може да генерираат политичка нестабилност и несигурност, но се надеваме дека оштетувањата ќе бидат минимални, а реформите ќе забрзаат, па Македонија и натаму ќе ја гледаме на патеката на позитивниот раст. Но ако има високо ниво на политичка нестабилност и несигурност, постојат ризици таа позитивна траекторија да не биде согласно очекувањата. Македонија е пред критичен момент и критични прашања и нашата желба е да се изнајде решение што побргу, бидејќи колку подолго ова прашање обстојува, толку поголема ќе биде несигурноста и нестабилноста за економијата. Доколку пак земјата го забрза патот кон Европската Унија, тоа ќе има позитивно влијание. Како позитивен фактор од Светска банка го истакнуваат значајното намалување на стапката на невработеноста. Велат дека таа достигнала историски најниско ниво, а годинава се очекува да достигне до 20,4%. Сепак, она што многу ги загрижува светските банкари е високиот процент на неактивно население во земјава. Повеќе од половината од нашите граѓани ниту работат, ниту бараат работа. Главните причини ги гледаат во системот за социјална заштита кој не треба да биде дестимулативен. До знаките што ги праќаат иселениците, недостигот од градинки каде би се чувале децата и слабите вештини што ги обезхрабрува луѓето да бараат работа. Загрижува и порастот на невработеноста кај младите. Долгорочната невработеност, иако малку се намали, се уште изнесува близу 80% од невработените лица се долгорочно невработени. Светска банка со поддршка и за прогресивниот данок велат Македонија има најниски приходи во однос на буџетот од сите земји на ИЕ и за тоа да се смени земјата има простор за малку повисоко оданочување на оние 3-4% од граѓаните со највисоки приходи. Порака и за капиталните инвестиции. Сметаме дека управувањето со јавните инвестиции треба да зајакне во оваа земја, да се направи стратегија која ќе ги филтрира јавните инвестиции што се стратешки важни и изводливи, и ако така се постават работите, нема да има толку надолна реализација, во спротивно, или проектите не биле добро подготвени или не биле доволно важни. Јавниот долг се зголеми на 49% од БДП во 2018. Од Светска банка очекуваат годинава да достигне до 50%. Сметаат дека бројката не е лоша, но на земјава и се советува да се фокусира врз негово стабилизирање.